Огромно задоволство може да ги најавам следните гости. Господинот Грегор Прескер, амбасадорот на Република Словенија во Македонија, и Орце Ицковски, представникот на Македонската опера и балет. Добро утро за двајцата. Добро утро. Ќе почнеме прво со амбасадорот, ќе бидеме нели добри домакини, какви што впрочем и сме. Словенија е голем пријател на Македонија. Земната поддршка и соработка се присутни на сите полиња, што е особено изразено на полето на културата. Камерната опера Свадба е уште еден момент од таа соработка. Што представува овој настап за културата во двете земји, особено што се случува на една од најпрестижните културни манифестации кај нас, за тоа се мајските оперски вечери. Добро утро и најпрвин да се заблагодарам за поканата на вашата емисија. Прв пат сум тука на утринска програма. Најпрвин треба да кажам да мојот македонски уште не е толку добар. Совршен. Така да ќе правам многу грешки, али надам се дека вашите гледачи можат да разбират што зборувам. Да, нашите односи помегу Словенија и Северна Македонија се многу блиски. Имамо заедна поддршка и соработка во сите полја, од политички, економски, соработка во одбрана, во внатрешни работи, исто така во култура. Има многу проекти во култура, во минатото време имамо многу планови за еднина и ево сега имаме по прв пат една соработка со Национална опера и балет. Вечерва имамо една опера, камерна опера Свадба, и ова представува стварно една можност за нашите културни работници да се представува во Северна Македонија во овака значајна манифестација како се мајски оперни вечери. И она представува неко признание за нашите културни ствараласти и тоа некако зајакнува врската меѓу нашите народи, преку уметноста и некако представува заедничка посветеност на културата и уметноста. Ја треба да се стварно заблагодарам на Национална опера и балет, што по прв пат имамо таква врстна соработка и надевам се дека и во еднината ќе имаме многу слични проекти. Велите прв пат сте во Македонија наутро, да, тоа е точно, меѓутоа не и последен. Студиото е отворено за вас и за сите активности. Споменавме во најавата, Словенија е голем пријател на Македонија, ќе зборуваме малку подолу во разговорот и за образованието и за сето она друго кое што не поврзува. Орце Ицковски, што представува од наша, ќе кажем условно кажано, гледна точка, ако тука сме сите заедно, нели, на иста страна, од гледна точка на Националната или Македонската опера и балет, што представува оваа соработка со Република Словенија и овој настап на оваа камерна опера? Да, ние со огромно задоволство го прифативме проектот од Словенија, како културна соработка помеѓу Словенија и Македонија. За прв пат успеавме да донесеме ансамбл, а не само како соработка, и за прв пат се е новина во мајските оперски вечери, како наш најелитен настан во нашата институција или во нашата држава, да имаме камерна опера, која што е во продукција на Цанкарев дом Љубљана, а тоа се изведувачи кои што изведуваат современа опера, а при тоа од композитор кој што е современ наш, и при тоа исто би сакал да напоменам дека операва е доста популарна во Европа, се изведува во многу градови и држи рейтинг на висока посетеност и заинтересираност. Културата помеѓу, како што кажа амбасадорот Македонија и Словенија, имаме и заедничка историја, и е одлично да ја почнеме вака со една камерна опера, а идејата е понатака да одиме и со поголеми проекти. Овој проект, или ќе кажеме ова представа, е прва за Националната опера и балет, за Македонската опера и балет. Меѓутоа, дали е воопшто прва на културно поле? Имате ли информација меѓу Македонија и Словенија некоја заедничка ваква изработка на некој проект? Јас мислам дека на културно поле Македонија и Словенија соработува, а од овој тип е прва, како Македонска опера и балет, да вклучи словенски музичари, словенски артисти, и за прв пат вметнуваме во нашиот фестивал камерна опера, што е исто новитет и што е како експериментален. Многу први моменти, да се надеваме дека ќе бидат мощни и успешни.
Па да, веќе ги гледаме успесите, мислам, соработката е одлична, заинтересираноста е исто така голема за овој проект, со тоа што гледаме дека веќе успешно тргнува почетокот. Каква е реакцијата на артистите кои што дојдоа во Македонија? Сигурно по говорот на нивното тело и по реакциите на нивните лица може да забележите дали им е удобно и пријатно тука во Македонија. Сигурно, навистина, овде во Северна Македонија се убаво и пријатно. Треба само да дополним на Орце. Имамо стварно голема културна соработка помеѓу наше двете земји. Имамо различити видови на култура, културни настани кои реализираме во минатото време, како на пример многи изложби, филмски настани, проекции, музички настани, литерарни вечери и така дали. Зборувавме од овој тип вакво грандиозно дело, до сега немало, ова е такво прво големо. Тоа е прво вакво грандиозно, имаме многу други, на пример ова петок имамо исто една културна представа во Театар Комедија, во соработка со Театар Комедија, голема представа, една монодрама со еден наш глумец, словенски актер со хендикеп, кој представува онако на ироничен начин, истражува живот живот со попреченост преку хумор и аутоиронија. Тоа на пример со ова неделја, така да можеме да кажеме да ова месец мај, кога обележуваме 20 години на членство на Словенија во Европска унија, онако имамо и исто неки настани, културни настани како промовирање на словеначка култура во Северна Македонија и се надејам да во едината ќе имамо исто многу слични проекти во Словенија на сличен начин. Освен на полето на културата, Словенија е отворена за соработка со Македонија на многу други полиња, особено тоа изразено на полето на образованието, кое што е достапно многу лесно, квалитетното словенечко образование многу лесно достапно за македонските средношколци и студенти. Па како ќе оцените ова димензија на заемна размена на знаења и на ресурси? Да. Словенија како членка на Европска унија и членка на ОЕЦД некако оможува на студентите на целиот Западни Балкан да студираат во Словенија полесно со стипендии и не треба да плачат за школување. Така да има многу студенти од Северна Македонија кои студираат во Словенија. Има и многу словенци кои доаѓаат тука да студираат преку Еразмус и така дале. Така да треба да го познаем сите они, има и многу. Значи таа врска помеѓу Словенија и Северна Македонија во областа на образование е многу голема. Многу млади македонци одат да студираат во Словенија и јас се надејам да они кога завршат да студират, ќе се вратат во Македонија да пренесат свое искуство, знаење од Словенија, од Европска унија во вашата земја, да ја развијат подобро како што се развијат наша држава. А Орце, во овој контекст, дали Словенија е соодветна за развој на уметниците, може би, таму да се изразат, да ги донесат искуствата тука? Секако. Значи, Словенија е земја која што е најблиско до Европската унија во поглед на културата. Тука е Австрија, Италија, а оперската уметност доаѓа таму, така да мислам дека сепак уметноста во Словенија го држи тој примат, ќе кажеме, особено од земјите од поранешна Југославија. Сега ќе финишираме со амбасадорот, имаме уште 5-6 минути време, меѓутоа полека малку на секојдневните теми. Кој сегмент од животот, она што сигурно ги интересира граѓаните, од јавните настапи и од тие формални изјави, нели знаеме сите како е и што е, меѓутоа кој сегмент од животот во Македонија вам ви остава најголем впечаток? Дали токму тој формалниот, административниот или можеби полежерниот, оној човечката, онаа димензијата која што вели кулинарски специјалитети, пејзажи на Македонија, знаменитости и така натаму, природа? Па да, пошто во тек на седмица на неделя се многу работи во ови административни дел, на викенд и така натаму, стварно Македонија преубава земја со прекрасна природа, со прекрасни пейзажи и за сите они кои сакаат природа се извънредна земја која за посетит, за одат да се погледат културни историски знаменитости, природни знаменитости. Така да стварно има многу работи кои може да се видат овде во Северна Македонија.
Isto така кулинарика е извънредна, стварно имате уникатна вкусна кулинарика. По вашата линија забележуваме дека не конзумирате многу или? Конзумирам многу, али исто така и трошам. Така како словенец многу работим на спорт, така да. Од блиски извори до словенечката амбасада знаеме дека возите велосипед. Возим велосипед кога можем на зима кога има снег и скијам, така да има можноста за сите спортови овде во вашата преубава стварно земја со прекрасни луѓе кои се многу гостопримиви, така да за еден странец кој живее овде во Северна Македонија стварно се убаво и за велика благодарност на вашата гостопримивост на македонци. Па македонците сакаат да кажат дека би сакале да видат Словенија, меѓутоа на југот на Балканот, нели тука во ова подрачје. Ви благодариме за учеството во емисијата Македонија на утро. Останувате, отворена е поканата, останувате наш пријател за се што е во врска со амбасадата и со активностите на Словенија во Македонија, во земните односи. Тука сме. Орце, ќе финишираме со, имаме уште некоја минута до вестите, ќе финишираме со актуелната манифестација, со мајските оперски вечер, како сте задоволни, што се случува, до кога ќе трае, од одзивот до сега, како сте задоволни? Така, ние сме при крај, нели, нормално е и Камерна опера Свадба од Словенија ја ставаме на кулминативниот дел од фестивалот. Ни останува Свадба и Аида на 31. Инаку до сега помина одлично сите настани, од премиерата Трубадур, потоа Заспаната убавица, имавме грандиозно дело Валкира од Вагнер, кој што до сега сите беа, нели, и на 23. Тоска, поминаа сите со одлично одзваност на публиката, премногу добри критики и мислам дека тоа кажува дека фестивалот оваа година го постигна нивото кое што го заслужува. И кое што го очекувавте, да, претпоставуваме. Да, 52-то издание е онака како што доликува. Како што треба. Бевме на една од представите, аплаузот на публиката на крајот покажува колку македонската публика е желна за вакво нешто. Знаат ли македонците да ја препознаат културата во низината срж? Операта е сршта на културата. Да, мислам дека нели публиката полека се врати. Веќе ние последниве години на вистина имаме кубуриме, како да кажам, со карти, значи на вистина прекрасен момент, затоа што кога ќе видите полни сали, нели, на нашите продукции, тоа е резултатот за кој што работиме. А тоа кажува дека публиката ја цени, нели, уметноста, ја го цени квалитетот. Нашата работа е да носиме квалитетни продукции, квалитетни изведби и така. Повелете? Можда една покана за вас и вашите гледачи за опера вечерва во Национална опера и балет и за представа која имаме во петок на Театар Комедија, да се види мало култура, која е култура на Словенија овде во вашата земја. Секако уште една покана за гледачите. Орце, ќе завршиме со најавата. Ајде прво кратко низ една реченица, како сте на пресекот сме некаде од годината, нели, 6-тиот месец доаѓа, веќе годината проаѓа, летото доаѓа, годината проаѓа, така се спремаме за одмори. Еве го септември, еве го декември, нова година. Како сте задоволни на пресекот на годината и што ќе најавиме за втората половина? Така, значи, како што кажа, со завршување на мајските оперски вечери, да го завршуваме првиот дел од годината, вториот дел можем да најавам две гостувања, нели, на нашата институција, тоа е првото во Софија на 13 септември и понатака имаме една голема балканска турнеја со проектот Симбиоза со танец. И тоа ќе биде турнеја која што исто ќе биде посетена и Словенија, Србија, Словенија, Хрватска, Босна. Тоа е така грандиозен проект на нашата институција и од нормално како ќе се вратиме во октомври почнуваме со железниот репертоар на операта. Ве следиме, ќе бидете тука, ќе ги најавиме сите настани. Орце Ицковски од Македонската или Националната опера и балет и Грегор Прескер, амбасадор на Република Словенија. Благодариме што одвоевте минути ова утро и што бевте дел од Македонија. Благодарам на вас.